Здраво, јас сум Ива. Ова се кратки вести од IT индустријата. Младите македонски информатичари се закитија со повеќе медали. Најпрво, на Интернационалната олимпијада по информатика која се одржа во Унгарија, македонскиот тим го освои бронзениот медал. Потоа, на Европската јуниорска олимпијада во Грузија, младиот информатичар Дамјан Давков освои историско злато. WordCamp конференцијата организирана од WordPress корисници и ентузијасти ќе се одржи по трет пат во Скопје. WordCamp Скопје ќе се одржи во просториите на Универзитетот ФОН на 14 и 15 октомври. Овие настани имаат голем придонес за целата WordPress заедница и се одлично место за добивање нови искуства, познанства и знаење. Македонското гејминг студио Dark Eden ја представи долгоочекуваната игра Скопје на PAX West. PAX West е огромен фестивал на видео и друштвени игри кој секоја година се одржува во Сиетл. Играта Скопје е инспирирана од бруталистичката архитектура во Скопје во 70-тите и моментално е во финалните фази од развојот. Македонско-американската компанија Upshift беше прогласена за стартап на месец август. Upshift е стартап основан во 2016 година со примарна цел да поврзува човечки ресурси со бизниси во САД. Во своето седумгодишно постоење, платформата за пронаоѓање работна сила на Upshift ја искористиле повеќе од 150.000 кандидати и над 1600 бизниси во повеќе од 25 градови во САД.